Како претходната недела, така и оваа недела, пингпонгарскиот караван на Мастерс турнири тргнува од Беро. Денес сме домаќини на Мастерс турнирот до 15 години, каде што исто тој е водовен за репрезентацијата на Република Северна Македонија. Значи, првиот е кај нас, потоа има уште еден Мастерс турнир, државно првенство и топ 8. Сите тие четири, првите двајца влегуваат во репрезентацијата на Република Северна Македонија. Ова недела во Берово, како веќе втор турнир по ред, се одржува изборниот Мастерс Телеком турнир од серијата од националниот систем на натпреварување на Пингпонгарската федерација на Северна Македонија. Значи, Берово не е случајно, прво да кажам зошто овде е турнирот. Во моментот пингпонгарскиот клуб Берово Зегип, значи, еден од, да кажам, најперспективните клубови кој што покажува интензитет, работа со млади категории, прогрес, и ние како федерација би сакале да му дадеме поддршка, еден дополнителен стимул и со доделување на турнири кои што би ги организирал. Така да ова е и дополнителна поддршка од наша страна, за да можеме и дополнително да влијаеме на развојот на овој спорт во градот. Така да, како што спомнав, ова е втор турнир во серијата Мастерси, Телеком Мастерси. Ова недела на агендата е турнирот до 15 години, момчиња и девојчиња. Така да се надевам и покрај сите проблеми глобално со пандемијата, не сме имуни и ние, но сепак дозволивме, нормално под почитување на здравствените протоколи, спортот, пингпонгот во нашата држава да продолжи да оди. Еве, веќе втора, трета недела се одржуваат натпреварите и од Суперлигата, првата лига, како и од младинските категории, од кој турнир е дел овој. Берово е релативно млад клуб, а веќе бележи извонредни резултати. Во категоријата до 12 години на турнирот минатата недела веќе забележа две места во најдобрите три во машка категорија. Така да тоа е извонреден резултат за релативно краток период. Тоа значи дека Берово може да очекува дека ќе има и репрезентативци. Тоа е во категоријата до 12 години. Во категоријата до 15 години има овде исто, еве, денеска ќе видиме и првите резултати и овде се очекува Берово во женска категорија да се појави со потенцијален репрезентативец Изабела Ковачевска, така да кај неа има исто огромен и брз раст за периодот што тренира, така да Берово може да очекува неколку репрезентативци во оваа година.